Добро дојдовте во временска прогноза на телевизија Телма. Топлиот воздушен бран продолжува и во текот на утрешниот ден, па и утре во најголемиот дел од земјата ќе бидеме под влијание на исклучително топла воздушна маса која ќе ни донесе претежно сончево време со мала локална облачност. Утринската температура речиси насекаде околу и над 20 степен, додека дневната температура на повеќе места ќе го надмине 35 степен, а на повеќе места ќе имаме дневна температура која ќе биде и околу 40 степен. Во Скопје утринска температура до 22 степени, дневна прогнозирана температура до 38, Велес 39 степени, Гостивар 35, Маврово дневна прогнозирана температура до 31 степен. Крушево утре дневна температура до 31 степен, Охридско-Преспанскиот регион 33, Битола 37, Дебар со дневна прогнозирана температура до 35 степен. Во југоисточниот дел од земјата дневна прогнозирана температура околу 40 степени, односно Демир Капија, Гевгелија и Доран 40 степени, во Кавадарци и Струмица 39, Радовиш дневна прогнозирана температура до 37 степен. Во Берово наутро 16 степени, таму дневната температура до 33 степени, во Виница 38 степени, како и во Штип, Свети Николе 37, Крива Паланка дневна прогнозирана температура до 34 степени. Под влијание на ова исклучително топла воздушна маса остануваме и во текот на следните денови, ќе превладува претежно сончево и стабилно време, дневната температура во вторник до 41 степен, во среда, а веќе и во четврток во делови од земјата над 40 степен, односно во интервал од 35 до 43 степени, а ќе продолжи оној висок индекс на ултравиолетово зрачење 10. Толку за ова метеоиздание, со повеќе информации се гледаме во другите метеоизданија. Останете на Телма и пријатно.